Во стилот фотографиите најверодостојно зборуваат за сработеното, градоначалникот Ратко Димитровски денеска го промовираше отчетот за периодот 2009-2012 година, концизно сублимиран на 64 страници. При тоа, тој го истакна задоволството од сработеното во тригодишниот мандатен период, амбициите да се дореализира започнатото и амбициите да се реализираат нови значени проекти во функција на севкупниот развој на општината. Добивање имидж на општината. Знаете, сите граѓаните знаат дека во рамките на законските обврски донесовме одлуки за грб, знаме и песна на општината, со што стана и Кочани составен дел на другите градови, и ден на градот Кочани. Понатаму во склоп на тоа е отварањето на општината со направениот нов простор на влезот и едношалтерската канцеларија и приемот и на градоначалникот и на сите служби во општината. Инфраструктурните проекти кои што се направени во претходните три години, и тоа водоводите и канализациите детално се опишани, патиштата и улиците, тротуарите како посебна грижа за нашите сограѓани кои што пешки се движат, и улиците, и подпорните зидови, и прочистување на патиштата во Рицко-планинскиот регион. Донациите на возила и други апарати кои што ги имаме во општината, набавена е медицинска опрема со апарати за диализа, набавени се возило за смет, протопожарно возило, возило за превоз на пациентите кои што се на диализа, набавено е ново возило за противпожарната единица, лесно патничко возило, така да три автобуси во последно време се набавени, така да имаме еден, исто така, еден сет од донации од возила. Прв пат е воведено, односно се користени средства од ДИПА фондовите, од европските фондови, со прекограничната соработка, два покрупни проекти. Едниот е етнокуќата, другиот е во лесната индустрија за регулирање на водите во два дела и изработка на тротуари, пристапни тротуари за пешаците во тој дел. И може би последно, меѓутоа не и толку неважно, е последните активности, но сите активности во делот на културата, посебно последниот како град на културата, заради тоа што овозможивме на нашите сограѓани да ги видат ова лето бесплатно музичките звезди, односно да се соочат со нифонија кои што ги гледа од страна, значи беа гости Владко Стефановски, беше Каролина Гочева, беше Сузана Спасовска, Силви Бент и така натаму, Танец, сите познати имиња кои што беа, кои што се моментално на нашето македонско естрадно небо. Повеќе од 44-те страници на отчетот за реализираното зборуваат за промените во градот и населените места во сферата на урбанизмот, комунариите, спортските објекти и целокупната инфраструктура, кои граѓаните секојдневно ги гледаат. Ретко задоволство за еден градоначалник е кога по три години работење ќе може да каже дека во глобални рамки е подобрен имиџот на општината преку работата на локалната самоуправа со новините во делот на едношалтерскиот систем како сервис на самите граѓани. Особено во ситуација кога по две деценијска стагнација се прават значени исчекори.